Студентите ги повикаа функционерите да го трампаат менито од владиното бифе со нивното и им напишаа: Ајде да го замениме нашиот сув и бајат леб за вашите функционерски оброци. Велат од Студентски отпор. Здружението Студентски отпор реагираше на ниските цени во бифето на владата, споредени со ситуацијата во студентските домови. Тие велат дека функционерите се гоштеваат на грбот на студентите, додека во домовите се случува труење со храна, се наоѓаат инсекти во оброците или пак некои од оброците се целосно укинати. Додека студентите секојдневно треба да прават пресметки и да стравуваат дали ќе им стигнат 140 денари на ден за убав и квалитетен оброк, функционерите се гоштеваат, штедејќи врз грбот на студентите. Студентската реакција стигнува откако вчера медиумите го објавија ценовникот на ресторанските цени на функционерите во владата и парламентот. Таму, на пример, тавче гравче или ориз чини 35 денари, пилешка супа 70 или копан со ориз 100 денари.